Двајца работници од Непал и 10 пакистанци се на пат да добијат работни дозволи откако Македонската агенција за вработување дала позитивни мислења за нив. Со тоа тие ќе видат меѓу првите легално увезени работници од земјите од далечниот исток. Македонија се соочува со се поголем недостиг на работна сила, па работодавците се се поотворени кон идејата за увоз на работници од земји со низок животен стандард. Ангел Димитров од Организацијата на работодавачи и собственик на компанија се радува што за овој проблем се повеќе почна да се зборува. Тој добил понуда агенција да му увезе работници од Непал, но вели се уште не е подготвен за тоа. Во таков случај треба се направи да направат објекти за сместување на тие луѓе, бидејќи тие прво мора да ги сместите вие во организација на самата компанија. Падот на наталитетот во западноевропски држави се надокнадува со увоз на работна сила од другите држави, а кај нас место да се надокнадува плюс имаме дополнително иселување. Така да треба на проблемот да му гледаме реално, не велам дека од утре тоа треба да почне да функционира. Но тоа е еден од начините како ние да ја задржиме нашата економија на одредено ниво. Коморите од секторите угостителство, туризам и градежништво се меѓу најпогодените со недостиг на работници. Тие бараат уште повеќе да се либерализира пазарот на труд. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи вели дека увозот на работна сила не е долгорочно решение, но економијата не може да чека. 9628 работни места се слободни во овој момент. Пред само недела дена беа 7500. 115.000 наши невработени сограјани се регистрирани во Агенцијата за вработување. Слободните места треба да се пополнат таму. За жал, не се пополнуваат. И затоа мислам дека секоја друга дискусија на вистина ќе не донесе до пропаст. Годишната квота за увоз на работна сила утврдена од владата е 5000 работници. До сега веќе се издадени преку 3000 дозволи. Најмногу од нив се за градежници од Турција кои работат на објекти што ги градат турски инвеститори и градежници од Кина на изградба на автопатиштата. Поголема бројка се и сезонски земјоделски работници од Албанија и Косово.